Значи парцела 6, Дејан, двоцевка. Како да ги затнамуши, бе? Чекај, чекај, да го сам негде апарат да затнамуши. Чекај, Дејан, чекај малку. Чекај. Добро ли оде, бе? Ако ме гледа. Чекај да кликнам да видам. Со тебе и со едната рака. Ей, па супер е. Јутен! Беге! Абе, не му се бахат с вата, бе. Ја дукно. Пукај вода, бата. Толку е ми. А, ја опу, задни одре. Здракја? Здракја? О, не да мава. Чекай. Да, јас сум се. Снимаш ли? Да. Напуни. Ами ја еден куш. Бе, ја ќе се вратам. И! Тече. Абе, да не трат некто тука, не се ни вагови. Не се тука некто не спрата. Пуи се на дене сега. Дај. Много јако бутили? Ау. Сама? А ушите звет? Звет. И брат. Ау, брат. Е, копчето, бутни го натре. Е, сега пази. Стегни се и стисни цврсто на шкафалото. Не ми се врати у лице, бе? Не може да се врати у лице. Сигурно? Да. Ой, брат, ти е, мам. Хайде. Чекай. Хајде бе! Че да си направи место за ако падна. Абе не можеш да паднеш, ја не паднав. Па чим, ти не падна, ја поич. Е па што те беш? Лили! Ајо! А уште еднаш? Знаеш купле? А уште еднаш? Не икјам! Так. Не икеш. Другото сега. Воо! Хајде! Леле! Ще да видиме сега. Веки, ке гляме дома тук. Дупката на стрелата. Абе! Ей! Хајде бегаме. Зашто?